Поминаа 2 години од добивањето на мандатот на градоначалникот Николчо Илиев, што беше повод да се реализира најавената дебата со граѓаните, да се направи пресек на досега реализираните проекти, да се слушнат ставовите и прашањата на јавноста за одредени проблеми и да се најават дел од плановите за работа за наредниот период. Интересот кај присутните беше голем и тие се вклучија во дебатата, нагласувајќи има прашања што треба да добијат важно место во работењето на локалната власт, затоа што се со поширок карактер, односно се однесуваат на сите жители во општината и регионот. Дебатата беше замислена тематски, односно се разговараше за прашања од инфраструктурата, социјалната заштита, образованието, комуналното уредување и слично. Стана збор и за заштитата на животната средина, односно за прашањата околу загадувањето на воздухот. Ние како локална самоуправа сега предвидовме во нашиот буџет средства за средства за избор на најполен понудувач на фирма која ќе врши по наши потреба мерење на квалитет, амбиентниот квалитет на воздухот. Значи нешто што никогаш не било од ова година, ова зима ќе го имате на располагање и таму, каде што ќе имаме вакви сознанија, вакви реакции, ние веднаш ќе ја повикаме фирмата која ќе биде изберена, се со цел да добиеме прави резултати. Дали на вистина имаме право да се жалиме и да интервенираме, понекогаш ние добиваме информација од Државниот инспекторат. Луѓе, таму загадувањето е неколкократно пониско од тоа што е дозволено ниво. Да немаме вакви разидувања од тие причини, значи општина Кочани направи јавен повик каде што ќе биде изберена фирма која ќе врши вакви инцидентни мерења на амбиенталниот воздух во цела општина. Голем дел од времето за дискусии на јавната дебата беше отстапен и на проблемите со безбедноста во сообраќајот, а посебно за обезбедувањето паркинг простор во централното градско подрачје. Изградба на катна гаража во потесното централно градско подрачје на поранешната пожарна и водовод. Сега во моментот се работи деталниот план за градска четврт 6. Очекувам дека во следната недела ќе имаме излагање пред граѓаните, каде што веќе тој простор урбанистите го имат предвидени за таа намена и во колку ги поминеме сите фази, тогаш поминуваме во следната фаза, а тоа е дислокација на постоечките објекти кои се таму и јавното предпријатие Водовод, за кое што навистина водиме грижа и имаме решение. Дел од службите секако ќе останат заради функцијата која ја обавуваат, меѓутоа поголем дел од службите ќе си најдат подобри места за поефикасно работење во иднина. Значи во делот на паркирањето навистина тоа е еден горши проблем и работиме сериозно да го решиме тој проблем. Градоначалникот Илиев одговараше и на прашања во врска со обезбедувањето простор за активностите на младите, за искористувањето на геотермалните води, за подобрувањето на условите за лицата со посебни потреби и слично. Иако беше планирано, поради обемноста на дискусиите, на дебатата немаше доволно време да се отворат прашања за развојот на туризмот, спортот и други теми кои исто така се меѓу приоритетите од јавен интерес. Градоначалникот Илиев истакна дека за нив ќе се разговара во слична прилика, односно кога за овие проекти ќе биде потребно да се слушне и ставот на граѓаните.